Преку Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион, Обштина Дојран изгради нова плажа долго околу 300, а широк околу 20 метри. Плажата која се градеше со средства од Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа се наоѓа меѓу Елем и Фуктак. Станува збор за простор каде се дислоцираше патеката која беше демолирана од надојдените води, со што сега се дозволува езерото да се шири по природен пат. Министерството за локална самоуправа продолжува да го поддржува развојот на Дојран, како туризмот, така и севкупниот. Оваа година преку проект на Планскиот регион и Источниот Плански регион направивме на вистина една значајна инвестиција на крајбрежјето, со што се ослободија две плажи кои што наредната туристичка сезона може да се стават во функција. Министерството обезбеде околу 4 милиони 200 илјади денари, меѓутоа и Обштината Дојран со 400 илјади денари го подпомогна овој проект. Со новата плажа се отвара можност за поголема посетеност идната туристичка сезона, каже раководителката на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион. Имаме реализирано веќе неколку проекти и бенефитите ги гледаме во регионот, а тоа е многу голем број на туристи, меѓутоа она што може да се види и развој на локалната економија од неколку продавнички пред некои си 10-15 години, тука веќе има најмалку 10 продавници плюс 2 големи маркети, меѓутоа и многу туристички објекти. Првиот човек на Обштина Дојран, Ангов, потенцираше дека плажите ќе бидат слободни за туристите. Со овие плажи планирано е пред се да останат слободни плажи, заради тоа што имаме поголем број на туристи кои што сакат слободни плажи. Меѓутоа, издавањето на концесија има повеќе постапки, пред се треба да имаме активен урбанистички план, а тоа во моментов го немаме. Министерот за локална самоуправа Милевски денеска најави дека и до година за планските региони се предвидени средства и упати порака до центрите со општините да аплицираат за средства од идната буџетска година.